Вчера Европската комисија ги објави двата исклучително важни документи за Европската агенда на Република Северна Македонија. Годишниот пакет за проширување, кој го вклучува и годишниот извештај за процесот на пристапување на земјата во ЕУ, како и економско-инвестицискиот пакет за Западен Балкан. Имав чест да ми биде предаден денеска директно од еврокомесарот. Годишните пакети на Европската комисија имаат посебно значење, бидејќи се објавуваат во амбиент на зајакнато внимание на процесот на проширување помеѓу земјите членки во време на тековни дискусии за преговарачката рамка за нашата земја. И конечно, во период кога го очекуваме одржувањето на првата меѓувладина конференција меѓу Република Северна Македонија и Европската Унија до крајот на годината во рамките на германското претседателство со Европската Унија. Фактот дека не само што сме се ангажирани со вас да го зајакнеме проширувањето со тоа што пред се имаме нова методологија, второ со постигнување договор со другите земји членки за почеток на преговорите со вашата земја, меѓутоа и третата работа, значи третата ногарка на столчето што го прави столчето стабилно, а тоа е инвестициониот и економски план, како што рековте, тоа може да биде значителен поттик за економијата во Западниот Балкан и поттик исто така и за напорите за заздравување по крајот на кризата и да го фатите чекорот и економски и општествено со остатокот на Европа.